Од вчера попладне и денеска кон манастирот Свети Пантелеймон се слеваат долги колони од автомобили и други превозни средства со кои верниците доаѓаат да го чествуваат Семилостивиот и да бидат дел од големиот народен собор. Многу семејства и групи ноќта ја поминаа на ливадите пред манастирот со верба дека тоа ќе им донесе здравје и среќа. Преноќиле кој како знае и умее во приколки од трактори, камиони, во комбиња и шатори. Сутринската празнична литургија ќе учествуваа свештеници од Брегалничката епархија и го осветија празничниот ручек. Голем број на верници од Кочани и околината присуствуваа на чествувањето на празникот, а дел од нив беа и кумови на славата. Се кршеа погачи за здравје и се делеше ручек за сите. По завршувањето на литургијата, верниците остануваат во околините на манастирот, каде продолжија со прославувањето на празникот, уживајќи во природните убавини во околините на манастирот и селото Пантелеј. Манастирот Свети Пантелеймон во селото Пантелеј постои одамна, а група иницијатори собираат донаторски средства за фреско живописување. Во план е реновирање на манастирскиот комплекс кој ќе привлече туристи не само од општината, туку и од регионот.